Општина Кочани ќе го избира најуспешниот земјоделец за 2019 година, а за што Одборот за организирање на манифестацијата Денови на кочанскиот ориз веќе го објави конкурсот за пријавување. Изборот на најуспешниот земјоделски производител ќе се прави по 10-ти пат, откако Советот на општина Кочани ја востанови наградата во јуни 2010 година. Целта е да се стимулираат регистрираните земјоделци да ги покажат своите успеси во производството. Наградата е парична и изнесува 60.000 денари, а за неа можат да конкурираат евидентирани земјоделци што оствариле надпросечни приноси на одредени земјоделски култури. Кандидатите треба да се жители на општина Кочани и да се регистрирани земјоделци. Право да предлагаат имаат самите земјоделци, при што можат и самите да се пријават. Исто така, можат да предлагаат и месните и урбаните заедници, надлежните органи од областа на земјоделството, односно подрачната единица на ресорното министерство и Агенцијата за поттикнување на развојот на земјоделството, како и научните установи, здруженијата на земјоделци, трговските друштва од областа на земјоделието, како и членови на Советот на општината. Секој предлог треба да биде поднесен во писмена форма, при што треба да содржи и соодветно образложение. Пријавувањето на кандидатите е до 30 септември, а пријавите можат да се достават по пошта или пак да се поднесат во едношалтерската канцеларија на општината.